Водостопанство Брегалница од Кочани организира средби со водокорисниците од повеќе населени места во општината. По синоќешната средба со земјоделците од село Горни Подлог, денеска таква средба се одржа во селото Тркање. На средбата земјоделците од ова село, инаку водокорисници, ги истакнаа своите проблеми во делот на искористувањето на водата од хидросистемот Брегалница, наплатата на водниот надоместок и добивањето на субвенциите од државата. Меѓу водокорисниците беше и директорот на Водостопанство Брегалница од Кочани, Николчо Гоцев, кој по средбата ни изјави. Направивме краток состанок од една пола час, сите ги изнесоа нивните моментални и повеќегодишни проблеми. Ние од наша страна ќе се потрудиме барем 50% да им ги решиме и ќе бидеме презадоволни. Овие денови излегуваме со нив, продолжуваме по терен, да ги видиме на лице место и да пробаме, значи, заеднички со нив сите тие работи да ги отстраниме. Вечерва средба со водокорисниците ќе се одржи во село Оризари, како најголема водна заедница во општината Кочани.